За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите ролати со сланина. Шницлите ги толчиме со чук. Ги посолуваме. Ги наросуваме со зачинка Плус. Потоа ги наросуваме со мелен црн пипер. Врз секоја шницла ставаме по една лента сланина. Претходно излупените јајца ги сечкаме на четвртинки. По две четвртинки ставаме врз секоја лента сланина. Листовите рузмарин ги кинеме од гранчињата. Ги ставаме врз шницлите. На крајот врз секоја шницла ставаме по еден лист блитва. Краевите на шницлата ги свиткуваме кон внатрешноста. Филуваните шницли ги виткаме во ролати. Потоа ги зацврстуваме ролатите со готварски конец. Ги пржиме во тава на оган со поголема количина загреано масло. Откако ролатите ќе поруменат од сите страни, во тавата го налеваме виното. Оставаме ролатите да се издинстаат. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата за пржење од оган. Ги отстрануваме конците. Ролатите ги сечеме на половина. Чинијата за сервирање ја украсуваме со еден лист зелена салата и еден лист блитва. На едниот крај на чинијата скалесто ги редиме половинките ролати со сланина. На другиот крај на чинијата го сервираме обарениот мешан зеленчук. Со црпалка ролатите ги преливаме со сосот од тавата. Украсуваме со цветови виолетов карфиол и кругови црвена пиперка. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50 минути. Добар апетит!